Текстилните компании во Грч налозите за летните нарачки што од септември треба да ги шијат штипските работнички ќе бидат пресудни за обстојување на многу конфекции. Задржувањето на странските партнери и отварањето на европскиот пазар ги праќа првите позитивни сигнали за евентуално нормализирање, објаснуваат од текстилниот кластер. Ние порано предвидувавме дека може да се очекува постепено нормализација на состојбите од септември па натаму, односно од октомври, кога ќе почнеме да работиме за следната летна сезона, бидејќи пазарот на во Европа се нормализираше ова лето, така да очекуваме дека ќе има побарување за следното и ќе им треба нови колекции. Со шиење на зимските колекции работниците ќе завршат многу порано. Голем дел од компаниите без работа ќе останат во август и септември. Потребни се реални мерки за премостување на периодот. Наместо бескаматни кредити и набавка на опрема како што најави владата, потребно е да се размислува во друга насока, односно стопанствениците да се ослободат од даноци и придонеси, посочуваат од организацијата на работодавачи. И за Нашков, ваквите владини најави за мерки нема да го дадат посакувањето. Ефект. Во ваква ситуација би требало фирмата да има стабилен партнер за да евентуално оди во тој правец да инвестира во нова опрема, а во овој период гледаме дека баш тоа е проблем, да се најде партнер стабилен, така да мислам дека нема да има голем ефект таа мерка. За сега нема точна бројка колкав е бројот на работници кои поради пандемијата останаа без работа. Се предпоставува дека за 30% текстилните компании во Штип останаа без работна рака.